Централниот комитет на Партијата Македонска алијанса за европски интеграции, почитуван Ѓорѓ Атанасовски од Македонска алијанса од Република Македонија и од секогаш што не помага нам како партија, почитувани новинари, присутни. Денес за нас како партија Македонска алијанса за европски интеграции, овој ден е ден кога официјално отворуваме главната канцеларија на нашата партија овде во Тирана. Со ово докажуваме дека партијата на Македонците во Албанија, Македонска алијанса за европски интеграции, е сериозна партија која има амбиции да се бори за правата на Македонците во Албанија во учеството во политичкиот живот во Република Албанија. Нашата партија е добро организирана, имаме осум главни ограноци, тука има присутни речиси од сите ограноци, од сите три региони каде ние како Македонци потекнуваме, од областа Преспа, областа Голо Брдо, областа Гора. И со отварање на ова канцеларија и функционирањето на други регионални канцеларии, во моментот една имаме во Корча, а наредниот период ќе се трудиме да отвориме и други канцеларии, да можеме да се закрепни структурата на партијата, за ние да бидеме посилни и да добиеме повеќе власт во Република Албанија. Вклучувајќи се во власта, интегрирање во системот на Република Албанија, ние ќе успееме да се избориме за повеќе права на Македонците во Албанија. А користам ова прилика да ја честитам отворањето на ова канцеларија и да му се заблагодарам на донаторот за плаќање за една година на кириите на ова канцеларија, господинот Ѓорѓ Атанасовски, кој ние како партија му имаме доделено признание не само за ова помош, туку за досегашната секогаш помош што не има пружено, што не има излегвано пресрет за финансиски помагање на нашата партија за реализирање на нашите активности во Република Албанија. Добар ден и пред се сакам да ве поздравам како претседател на Македонската алијанса во Република Македонија. Ние секогаш стоиме зад Македонците не само во Република Македонија, туку Македонците на секаде ширум светот. Ги помагаме онаму кај што можеме, се трудиме што побрзо да се организираме како сите други нации. Овој чекор што е преземен денеска, отворен на првата канцеларија на Македонската алијанса во главниот град на Албанија, Тирана. Тоа е еден голем успех на Македонската алијанса во овие неколку години кај што веќе постоиме, али алијансата не можеме тука само да застанеме, да отвориме канцеларија, а оваа канцеларија треба да ни служи како почеток, да се трудиме што повеќе да се организираме и да постигнеме успеси во политичкиот живот на Албанија, каде ќе станеме рамноправни граѓани на оваа држава, каде ќе бидеме присутни и во парламентот, а може и во иднина Македонец да се најде да биде на повисоките функции. Ние мора да бидеме лојални граѓани на оваа држава, затоа што живееме, затоа вие што живеете тука, ама мора да ги браниме сите човечки права, како секоја една друга нација. Со отворањето на оваа канцеларија ни се дава можност од сите други краеви на Република Албанија, Македонците да се организираат што подобро и кои ќе дојдат во овој град да се соберат и да ги зацртат сите нивни потреби кои што треба да бидат во иднина остварени. Најмногу треба да се трудиме во оние краеви кај што има Македонци, кај што не се достапни, таму да му овозможиме што подобро да можат и поубаво да има школи за младите деца. Нашата култура треба да се продолжи и понатаму. А ние од Република Македонија ќе створиме се што е потребно и ќе дадеме поддршка финансиска да можеме да ги освоиме овие некои работи кои што вистина му се потребни во некои региони каде што Македонците вистина уште живеат во еден таков длабок период каде што ги нема најбитните работи што се потребни за да останат. Тоа ќе биде нашата прва точка, значи најмногу ќе се грижиме за оние села каде што не се достапни во овој момент, да му помогнеме во иднина да се вклопат во системот. Ајде за Индија. Македонската алијанса да дојде во парламентот. Мора да биде. Ако се организираме, Денес е еден свечен ден, што ние сме овде од Тирана, сме отвориле прв пат канцеларија на нашата партија, Алијанса за Македонците во Албанија. Овој ден е за сите нас, горани, голобордани, преспани, и за сите Македонци што се во Албанија, јер они имаат сеа каде да идет, каде да се берет и каде да дискутираат за нивната иднина и за нивната работа. За ова ја благодарам многу на името од партијата, господина Атанасовски, Џорџ Атанасовски, за помош што ни даде нам, за и ние да имаме услови каде да се береме и каде да работаме подобро и поубаво за нашата иднина. Од сите се бере тука и Македонци ќе бидеме лојални граѓани на Албанија, ама и ние да имаме нашиот просперитет за иднина и да се знае се кој сме ние и каде идеме. На отворање канцеларијата е многу важно за нас, за комунитет, македонски комунитет. Знаеш, ама просторијата го отвора конгресот. Треба да се сензибилизира све народ каде живит во Албанија, Македонци, во Гора, Голоборда и све каде. Во една недела две прослави. Денес за канцеларијата што ја отвораме за прв пат во Тирана со помош на Џорџ Атанасовски, а пред една недела славевме на 2 август отворањето на преминот Џепишта Требишта. Главен град овде во Тирана, може секој некој да си дојде тука во канцеларијата, може што да кажеш ти, ќе имат луѓе тука што ќе можат со проблемите нивнини да, значи, да се соочуваат. Денешното отварање на канцеларијата е од голема важност за Македонците, за сите Македонци во цела Албанија. Барем ќе имаме едно место, една канцеларија во која ќе можеме да се посочиме и да си ги кажеме нашите проблеми. Мое мислење е дека овој пример да го следиме и во сите градови да отвориме по една канцеларија, кај Македонците ќе можат во близина да си ги кажат проблемите, маките што си ги имат, па од таму информациите да доаѓаат наваму. Живеам во Тирана, јас сум Македонец, од Врник, мајко, татко од Врник, Македонци. И ме научено дома зборуваме македонци, не многу ми зборуваме. И едно дете мало сака да учи, и тој малку ќе зборни, ќе се научи. Полека, полека ќе се научи тој мало. Па македонски јазик, као што сум рекол, јас сум горанин и така ние збориме македонски, дури идеме во школа, после се учиме по англски. И тоа е мој мајка ми, јазик е македонски и горански исто. И од таа ја го знам македонски јазик. Па ја знам, кажу, ја можам да говорим, а да пишам не знам на добро. А и можам да читам, да пишам ми е мало помучно. Али ќе се научиме, тоа нема проблем, зашто да не? Па ја сега ќе си идам, па сум овде на holiday, на одмор, ќе си идам во Одри и во Скопје, ќе идам да видим таму што има, има некоја перспектива, нешто, зашто да не? Ја ќе идам, ќе студирам, сакам да знам македонски, тоа нема проблем. Зашто да не?